Малешевското сирење ќе се најде на саемот на сирења во Франција. Поканата дојде директно од градоначалникот на градот Ливеро, град кој во Франција го чува брендот на француското сирење. Саемот ќе се одржи за два месеци и дава можност малешевското сирење да излезе надвор од државава. Французите кои во Берово го вкусија беровското сирење беа воодушевени од неговиот вкус и традиционалниот начин на обработка, велат дека европјаните сакаат автентични и еколошки чисти производи. Многу ни се допадна вкусот, кај нас сирењата се посуви, секој си има посебен метод на работа, нашите методи на подготовка на сирење се доста индустриализирани. Беровчаните си го зачуваат занаетчискиот карактер на производството, кој е доста специфичен и автентичен. Органското потекло и чистата и здрава природа во Франција се на висока цена. Различностите на сирењата ги зближија двете општини. Се најавува и потпишување на меморандум за соработка помеѓу Берово и Ливеро. Сметам дека, еве, производството на сирење е причината за да соработуваме, да продолжиме да соработуваме, се разбира преку сирењето, да го развиваме и алтернативниот туризам. Гостите од Франција посетија неколку млекарници во регионот, но и мандрите, каде го видоа на дело начинот на кој се произведува сирењето. Соработката со Долна Нормандија е резултат на проектот за одржлив туризам и наследство, финансиски поддржан и од Долна Нормандија и Министерството за надворешни работи на Франција.